Стадион. Емисија за вашата вистина. Немав дилеми околу списокот затоа што овие фудбалери кои се на списокот изминатите 4 години бележат позитивни резултати. На Македонија донесоа пласман на Европско првенство. Ја победивме и Германија, така да не гледав ни една причина за промени на списокот. Потребам, нема некои реакции во јавноста, или ви веруваат, или не гледат некој друг плюс минус што може да упадне во тој список, освен на пример реакција имаше за Ибраим и за Јаховиш, например. Зошто Јаховиш бил врвен гогетер во Турција, се јас толку не се разбирам, и тоа вие подобро ги... Или тој инцидент од порано ги влече опашките и не треба само да биде подготвен физички, спортски, треба и педагошки, и психолошки. Па видете, нормално е, ние сме, нели, како земја и секој има право да коментира на список. Да, па и тоа е добро. Тоа е добро и тука нема никаков проблем, значи сега веќе сите пратат репрезентацијата, пратат што се случува и тоа е добро кога коментира и секој има право тоа да го прави. Јас кажав дека не го менувам списокот затоа што овие фудбалери на Македонија донесоа пласман на Европско првенство, ја победија Германија 4 години. Бележиме позитивни резултати од 100, не знам, 60 место се спуштиме на 62 место на FIFA ранглистата и не гледам ни една причина да биде поинаку. За причините за кога веќе ете, нели, за Јаховиќ, јас ги кажав причините зашто он јавноста добро ги знае, така да сум кажал дека овој дрес не е за секого и овој дрес не е најден на улица, па сега денеска сакам да го носам, па после не сакам да го носам, па додека е Бошко Ѓуровски селектор јас нема да играм, додека Игор Ангеловски нема да играм, значи па дојди прекршија дисциплината, па за време на официјален натпревар напуштија репрезентацијата, така да едноставно овој дрес. Дали некој се осудува да ви се јавува да ви врши прицок, или веќе се пласират и веќе не се ни осудуваат, не ни помислуваат? Порано може би имало. На почетокот имаше, но кога ќе увидат дека едноставно тоа не проаѓа, сега воопшто никој нити се јавува, нити пробува, а и во Македонија добро се знаеме и добро знаат дека Игор Ангеловски воопшто не подлегнува на притисок. Од причини што јас многу пати сум кажал дека одлуките околу репрезентацијата ги носам јас и стручниот штаб. Доколку тие одлуки носат позитивни резултати на Македонија, тогаш кажува дека сум бил во право. Доколку тие одлуки, зборам нели, повикување на играчи и резултати, да, бидат негативни и Македонија бележи порази, тогаш одговорноста ќе беше моја и Игор Ангеловски ќе си поднесеше оставка за тоа што го правил едноставно не донел резултат. Напротив, јас тоа што го работам на Македонија и ги донесе најдобрите резултати во историјата на македонскиот фудбал и резултатите покажуваат дека сме во право. Веќе никој не се осудува да, мака што, знаете, што поуспешен толку повеќе непријатели се. Јас сум само среќен што конечно тој успех што го направивме донесе можност на оние вистински љубители на Македонија, кои се огромен број, морам да признам, ќе можат од 13 јуни да се облечат во македонски дресови, да ги кренат високо македонските знамиња и на едно европско првенство да ја бодрат македонската фудбалска репрезентација. Која дојавте беше вистинско расло? Вие, тие што ве предложија, веројатно мислеле, ове, помлад, ќе го предложиме, мака што имавте клубски успех, бевте свесни дека може би ќе бидете само преодна фаза, тие што ве предлагале, тоа им бил планот, или сакавте да влезете, да се обидете, без разлика на тоа кој што мислил и кој што ви нудил? Па да, тогаш репрезентацијата на вистина беше во една катастрофална ситуација. А мене ми одеше добро во работнички. Јас, па заради тоа е прашав. Значи, и како спортски директор, а потоа и како тренер, првата своја дебитанска сезона освоив двојна круна, шампион и куп, потоа втората сезона го освоив купот, завршивме втори во Лигата на Европа, стигнавме до плейофот, го елиминиравме пор, со Рубин Казан само за еден гол во групната фаза на Лига Европа. И навистина ги имав сите потребни услови, но кога дојде повикот од репрезентацијата, воопшто не се двоумев, затоа што пред се сум македонец и верував во себе и верував дека можам да направам нешто добро за македонската репрезентација, нешто добро за македонскиот фудбал и да не бидам само еден од многуте кои дошле на позицијата селектор.
И затоа веднаш поставив, без двумење го прифатив повикот од тогашниот претседател господин Ѓорѓиевски. И веднаш поставив високи цели кои во тој момент на многу мина им изгледа може би и смешно. И јас на мојата прва пресконференција кажав дека со репрезентацијата ќе барам да се бориме за Европско првенство и како цело го поставувам пласманот на Македонија на Европско првенство. И сега тоа да го поставите во репрезентација која тогаш беше 150 и некоја на FIFA ранглиста која заврши во надпреварачки последниот циклус на последно место позади Луксембург со само мислам 4 освоени бода. Пред тој циклус имавме само 7 освоени бода. И да го поставите тоа како цел, може би малце и нескромно, не. Прехрабро. Фантастично. Да, прехрабро. Верував дека можам да го направам тоа, затоа што знаев дека Македонија има огромен број на квалитетни фудбалери кои само треба добро да се склопат, да се направи еден хомоген тим. И нормално за сето тоа беше потребен лидер. И јас првиот мој работен ден како селектор веднаш отпатував во Дженова, бидејќи Горан абстинираше 2 години од репрезентацијата. Причините си ги кажа зошто се... Е, тоа е интересно поглавје кое што гледате излегува дека е пресудно или едно од пресудните за овој успех. Како успеавте да го? Или ви помогна некој негов роднина, пријател, близок? Како изгледаше тоа убедување? Не, тоа беше разговор, не беше убедување, затоа што Горан е нашиот најдобар фудбалер во нашата историја и сакав лично да го прво да го испочитам, јас да отидам. Пред тоа се знаевте добро како. Да, се познававме и добро знаеше нели за кого се работи и без никаков проблем прифати да разговараме, затоа што Горан многу ја сака Македонија, Горан сите победи ги посветил на Македонија и стално нели во неговите изјави викаше дека јас се би дал за еден репрезентативен успех сите свои титули. И разговорот буквално така течеше. Јас му кажав дека е преголема величина за да вака замине од репрезентацијата, да се врати, дека моите планови се да направам еден тим кој ќе биде спој на младост и искуство и дека ни е потребен он како лидер на тој тим. И еве на моја среќа, на сите навивачи, сето останато после тој разговор е историја. Горан се врати во репрезентацијата, ние направивме еден тим кој е спој на младост и искуство, кој долги години еве игра заедно, кој бележи резултати, кои ни ги донесе најголемите фудбалски радости, нели се пласиравме на Европско првенство, еве последно победивме една Германија во Германија и среќен сум за сите, но најмногу сум среќен за Горан, затоа што Горан на 13 јуни со капитенската лента ќе изнесе македонската фудбалска репрезентација во Букурешт. Па првите 4 надпревари во квалификациите за светско првенство ги изгубивме во Скадар, изгубивме 93-та минута. Беше 1-1 од Албанија 2-1. Несрекно, да. Потоа во Скопје со Израел на 2-1 не реализиравме пенал во 93-та. Значи не видеше? Среќата толку. Италија во Скопје водевме, да. Водевме до 80-та минута и 93-та го изгубивме тој надпревар 3-2. Бев на тој надпревар, па излегов во стадион, се изнервирав, да. Така да тоа беа надпревари, но тоа беа показатели дека веќе со игра напредуваме и дека прашање беше на време да дали ќе се ефектуира. Искрено еве кажано, јас после тоа следеше надпреварот со Лихтенштен во Лихтенштен, тоа беше 2017-та година. Квалификација на стручниот штаб им кажав дека доколку не го добием и овој надпревар, дека јас се повлепам. После Лихтенштајн? Да, после Лихтенштајн, затоа што тоа веќе беше после 3 порази, нели четвртиот ако не го добиеш, што е едно правило во тренерската професија. Ние го добивме тој надпревар 3-0 во Лихтенштајн, потоа беше пријателскиот со Белорусија, го добивме 3-0 во Скопје, одигравме пријателски надпревар со Турска 0-0 во Скопје. И таа надпреварувачка 2017 година забележавме само еден пораз од Шпанија. Во Скопје од 2-1. Израел го победивме во гости 1-0. Италија во Торино одигравме 1-1. Тоа ш тргна. Албанија во Струмица 1-1, каде што доминиравме. И Лихтенштајн го победивме 4-0 исто така во Струмица. Така да цела надпреварувачка сезона имавме само еден пораз. 2018 исто така. Цела надпреварувачка сезона имавме само еден пораз, бидејќи тогаш нели репрезентацијата веќе доби континуитет, физиономија.
во Лигата на нации со Ерменија, со Гибралтар и со Лихтенштен освоивме 15 бода од 6 на первој, 5 победи, 1 пораз. Така да потоа треба. Работите си дојде да се интересна ситуација, вие кога имате најголем успех, тогаш пред тоа никој не ви поставувал прашање за оставка, кога постигнате најголем успех, тогаш се појавија дилеми. Дали сакаа на готово некој да го земе тоа што го направи? Па, не знам, тоа... Или не сакате да зборувате тоа... за тоа? Не сакам да зборувам, затоа што тоа беше начин на однесување. Јас правев нај-нај правев. На други луѓе. Јас мојата работа си ја завршив максимално професионално и на Македонија, заедно со фудбалерите, заедно со мојот стручен штаб, заедно со медицинскиот тим, сите што се членови на репрезентацијата. На тие што ме поставиле, на целата македонска јавност, и ги донесовме најдобрите резултати. Да, бе, тоа, граѓаните, обичните луѓе, љубителите на фудбалот, највеќе, не може да го сватат тоа. Значи, правев емисија за најличности, најнастани, и фудбалерите, и вие бевте меѓу правите, односно, на сите тие анкети бевте на прво место. И сите вика, без разлика што ќе кажа ФФМ, Ангеловски треба да остане, Ангеловски треба. Чудно беше зошто се појави воопшто тие дилеми. Па сите се чудеа, но тоа е нели нивото и капацитетот на оние што го водат фудбалот. Јас само можам да кажам дека сум среќен и тоа не се. Сте подготвени на такво нешто? Не бев јас тој што одлучува. Мене договорот ми истекуваше на 31.12. и така да јас не бев тој што се прашува и како тренер нормално. Си го одработив договорот максимално професионално до последниот. Тоа имало е такви ситуации, Стромите има, да, ќе ги внесе некој во ова, па после ќе го сменат. Да, но во тој момент она што го добив од јавноста, да, она што го добив од фудбалерите како со тој работев, како поддршка, тоа не се купува со пари, така да. Да фокусираат камерите, тренерите како реагираат, интересни се некои како Мориньо, некои скокаат, некои Пеј Клоп интересен, например. Вие сте релативно, не релативно, него смирен сте цело време. Осе, не еднаш, два пати сме било така да направите некој гек или нагол потек. Како тоа успеа? Тоа е до карактерот или се тренира тоа, се обучува? Тоа е до, и до или карактерот. Или некој па имиќ си прави со тоа, не знам сега. Па не имиќ, едноставно така сакам да изгледам на од линијата. Стани и таа, падни ситуација, да, кои ове гледам и сега што размислува, што и таа смирено себе во ситуацијата баш против Грузија на прашањето на Тони, нели, едноставно знаев, свесен, сите бевме свесни тој надпора што носи, и доколку почнете да таа возбуда делува кај вас и претерено сте возбуден, и мислам и сигурен сум дека таа возбуда може Некоја негативно да влија и несигурност кај фудбалерите исто да бидат превозбудени, и од тие причини останав смирен цело време, сконцентриран, сакав да бидам сконцентриран, за бидејќи важноста на природа беше огромна, да донесам исправни одлуки во поглед на измените, на тактичкиот дел, да го одиграме она што го спремавме за тој надпревар, и само таму ми беа мислите и не дозволувавме. Факов сте и со репрезентација или порано беше, која бевте тренер на работнички? И на работнички исто, така. Како фудбалер исто? Па како фудбалер се бев малце така поборбен, понервозен, но еве во тренерскиот дел. Многу интересно прашање што се случува во субликуваните помеѓу две полувремења. Зависи од резултатот. Или ако е добар, терајте како што е. Или та психолошка комуникација е многу интересна. Или имате посебни луѓе за тоа? Па имаме аналитичар кој е, нели, горе во за време на преворот, и најпрво што правам се консултирам дали имаме некој проблем во одреден дел на тимот, што не сум го забележал. Добро. Дали противникот може би, нели, сменил тактичка варијанта, исто така може, нели, да не смеа забележале во текот на играта, за да им предочам на фудбалерите дека ни се случува проблем таму и таму, дека треба одреден фудбалер, нели, да подобро да затвори, на кој начин да го направиме тоа. Тоа е основното, и нормално на крајот дека повторно мотивирачки да ги крене или да ги обременувате со нови информации. Сега го прво добиваат времен одмор, без разлика што е 15 минути, ја првите 3 минути од полувремето никогаш не разговарам, ги оставам да променат опрема, да се, нели, да се освежат. А тие од паузата. Да, на паузата, и потоа за тие 3 минути додека они го прават тоа, јас ги добивам информациите. Аха. И она што јас сум го согледал, нели, за време на полувремето, доколку имаме
причини нешто да промениме, менуваме, се договараме како понатаму и излегуваме второ поле. Со Австрија, последните два напревари ги загубивме. Лоши поминавме, така? Да. Па мислам дека во Скопје тој беше еден од најслабите наши надпревари, каде што Австрија беше по-добре, заслужено победен и им честитавме нели за... И физички доминира. Тоа, тоа се случуваше после несречно загубен надпревар од Полска, три дена после тој надпревар, но тогаш поминаа две години. За разлика тој надпревар па во Виена, загубивме 2-1 на самиот надпревар, имавме, мислам, уште 3-4 можности за, за гол и можевме да, да извадиме позитивен резултат. Но тие надпревари поминаа две години и македонската фудбалска репрезентација напредуваше во секој сегмент и во Букурешт ќе биде сосема нов надпревар. Има промени кај нив? Не, кај нив... Генерално тој е костурот. Генерално тој е костурот и кај нас нема. Нема, нема промени, така да, да тој е костурот и ново европско првенство и нели... Ама Арнутович, како си што е постар сега, така да... Арнутович. Да, Арнутович... повреден е и не знам дали ќе може да е на списокот, меѓутоа не знам, тука има фудбалери од типот на Алаба кој нели во Байер Мюнхен, сега е цел на Реал Мадрид и на Барселона, Сабицер кој игра во Лајпциг е цел на Челзи, на Ливерпул. Фудбалерите доаѓаат сите од Бундеслигата, од германската Бундеслига, членови се на Лајпциг, на Борусија Менхенгладбах, на Байер Леверкузен. Значи квалитетна екип. Така да тоа е една репрезентација составена претежно од Бундеслигата и овие фудбалери кои ги ова ги... со Германија тој успех ќе промени многу работи. Тоа ќе ги направи дополнителни проблеми на вас, затоа што како е подобро да бидеш аутсайдер или па не дополнителни. Да те сваќаат посериозно и посериозно се подготвуваат и влегуваат во натпреварот како со да играат со... Па без разлика, без разлика дали е, кога е европско првенство, кога е тоа ниво на надпревари, секој ќе влезе со, со максимум, без разлика, од, без разлика кој е на спротивната страна. Како они, така, така и ние. Така да подготвуваат ќе бидат е, исти, бидејќи ова е нешто нај, најголемо, значи европско првенство. Е, Германија, за нив, да, може би ќе... Ете... по-детално ќе влезат во, во тие анализи попредпазливо, но многу значи за нас. Значи, за кревање на уште повеќе на таа самодоверба што, што ја имавме, затоа што после сите оние позитивни резултати, после пласманот на Европско првенство, ни дојде таа победа против еден светски гигант, еден, нели? И направи голема реклама. Сегде во светот се зборуваше за, за Македонија и... Многу добивме од таа та победа и како фудбалска репрезентација и како земја и, и сето тоа на нас во репрезентацијата ни уште повеќе не, не мотивира, бидејќи ни покажува дека можеме против така големи тимови да се справиме, затоа што на тој надпревар го добивме, меѓутоа и во статистичките податоци ние доминиравме. Ние имавме повеќе удари во рамките на голот од Германија. Ние имавме 3, Германија имаше 2. Ние имавме класичен недосуден пенал при резултат 1-1, што нели и самите германци, Швајнштангер, Клисман го потенцира и го призна. Единствено само во поседот на, на топката Германија беше по-добро, во сите останати Македонија беше. Има дали инсайдери? Имат и они за сега, нас да не следат? Сега, да. Сега. Има и таму шпионажи во футбол? Па, аналитичари. Спортски шпиони. Аха. И они ќе кажат за нив, они за... Па да, еве, јас, например, сега Австрија игра на шести со, со Словачка и дел од стручни... член од стручниот штаб ќе биде присутен на, на тој надпревар без знаење на... Али прашувате некој кој што играл таму? Сега, да... сега. Комуницирате, сега. Добивате извешти за сега, тоа? Сега, добивам информации кои се во интерес на репрезентација. Да, изанализираме и Украина. Украина... Украина предводена од... Не знам, со нив, што искуство имаме? Па долго време не сме играле, долго време. Мислам дека во, во квалификациите за Европско првенство ДКБ, кога тоа селектор, много послаби, сега селектор беше Бошко Ѓуровски, ако добро, добро помнам, во Украина загубивме 0-1, меѓутоа навистина беше тоа еден од нашите подобри, подобри надпревари. Во Скопје го загубивме 0-2, ми се чини тој, тој надпревар. Но таа Украина и сега има доста, доста измени. Сега селектор е Шевченко. Фудбалерите доаѓаат, па ќе кажам еден Јармоленко, Конопљанка, Зинченко кој игра во Манчестер Сити, Малиновски во Аталанта и голем дел доаѓаат од Динамо Киев и од Шахтер.
силни екипи. Силни екипи. Играат секоја година во Лига. Шахтер играше во Лига шампиони во групата со Реал. Реал Мадрид го победи два пати. Шахтер. Осум фудбалери од таму се на списокот, повеќе се од Динамо Киев кои беа шампиони и навистина еден квалитетен противник. Нормално, противник кои се има добри страни и слабости и ние ќе се трудиме на тој надпревар да ги искористиме нивните слаби страни да дојдеме до позитивен резултат. И на крајот Холандија, една фудбалска. Холандија прша информација дека ќе била ослабена, дали во одбранбената линија. Ван Дајк, значи во одбранбената линија не е на списокот, фудбалерот на Ливерпул кој еден од најдобрите одбранбени фудбалери, но Холандија има голем избор на квалитетни. Холандија чудно нешто се случуваше. Последните 3 години имаше кексови доста. Под водство на Куман навистина делува застрашувачки. Сега е Дебур селектор во последните 6 месеци, некако како да се бараат помеѓу себе, игра доста променливо, но тоа е репрезентација која поседува огромен квалитет. Тоа е расадник на фудбалски таленти кои играат во најголемите светски клубови, така да имаат голем избор на фудбалери, но ние знаеме по традиција да одиграме добро. Тука еднаш игравме со Холандија 2-2, во Амстердам знаме еден надпревар 0-0, така да ние сме репрезентација која не стравуваме од никого и сакаме да се надигруваме со секого и имаме квалитет да го правиме тоа. Бити ли се терените, стадионите, секо се битни? Сега. За Букурешт може би Боба Николов треба да го прашите, има играно таму. Не, ние веќе игравме во Букурешт со Романија на истиот стадион во квалификациите за светско првенство, се запознавме доволно со условите на стадионот, така да на 8 одиме во Букурешт, имаме доволно време и да се аклиматизираме, да се адаптираме. За Холандија одиме веднаш по надпреварот со Украина. Играме на Ајакс арена. Додека сум јас селектор, Пандев ќе игра за репрезентацијата. Што после, ако има голем успех, без разлика како ќе заврши во Европско? Останувате, кој ви се плановите или не сакате да зборувате се? Семејството на одмор, бидејќи долго време сум одсутен и сакам да поминам по долго време со нив. Имате понуди за... Не би сакал да зборувам. Италија, Шпанија, кај Италија гледам дека ви е померак. Така. Сконцентриран сум на Европското првенство, му благодарам на Пандев што го направи и што го кажа, бидејќи еден таков голем играч да искаже такви комплименти, навистина ми значат и не само на него, и на сите фудбалери со кои со работувам, така да сите мисли ми се сконцентрирани за Европското првенство, а потоа одам со семејството на и со ова да завршуваме идејата на фудбалот. Се случија пандемијата ги забрза тие работи, имаш обид за Суперлига, Европска НБА. Среќен сум што не успеа, мислам дека тоа ќе убиеше убавината на фудбалот, затоа што во фудбалот е убаво пославиот да го победи подобриот, како што ние победивме Германија, така да еден тим од послаба лига да го победи, како Шахтер што го победи Реал Мадрид, тоа е убавината на фудбалот. Дигитализацијата, модерното време, дали на таа тема сте размислува? Како младите да ги привлечете, како нова публика? Па еве, со овакви успеси мислам дека можеме... Што е ки игри играат околку футбол? За жал, тоа е секој дневијето и мора повеќе да родителите ги насочуваат на спорт. Стадион. Емисија за вашата вистина.